Предпоставуваме дека доколку не живеете под камен последнава деценија, тогаш сигурно имате слушнато за Skyrim илјадници пати. Колку и што излегува верзии за самата игра. Популарноста на оваа игра воопшто не изненадува. Не само поради комплексните механики кои пружаат огромна имерзивност, туку и поради флексибилноста на самиот енджин, кој дозволува интеграција со бројни и крајно уникатни модови, кои исто така можат да стојат рамо до рамо со наративната моќ на четото на Bethesda. Еден таков мод се вика The Forgotten City. Модот е преземен 3 милиони пати и ја доби престижната награда Writers Guild Award. Ова се покажа дека е сосема доволно за да го охрабри човекот кој стои зад модот, Ник Пирс, да расчисти со 10-годишна правна кариера, да формира студио и целосно да се посвети на изфрлање на чистокрвна игра. Skyrim е акциона RPG игра, но The Forgotten City е далеко од тоа и забавата почнува во моментот кога ќе прилепите етикета на мистериозна авантура со истражување и извлекување за клучоци. Во The Forgotten City патувате 2000 години во минатото и ги поминувате последните денови во еден проколнат римски град. Градот има мал број граѓани, но доколку само еден од нив направи грев, сите умираат. На почетокот на играта, еден од ликовите кој бил легионер во Римската легија ми објаснува за тоа како функционира децимација. Имено, доколку се сомневало на бунт од страна на легионерите, секој од 10 легионери влечат сламка, а оној кој ја имал некратката бил убиван од останатите 9 членови. На овој начин, повеќето плаќаат за гревовите на еден, а секое едно востание ефикасно се задушувало пред и да се појави. Легионерот не ме остава правилно да го процесирам хоророт од децимацијата и објаснува дека работите во овој град, како што и самиот наскоро ќе дознам, се 10-кратно полоши. Не чекав долго за тоа. По неполна минута, откако најдов на еден ковчег со пари, истрениран од стотици поминати часови во Skyrim. Најголемиот забавен фактор во The Forgotten City е токму во приказната и во ваше самостојно напредување низ неа. Битките се фрлени во 10-ти план и она што се бара од вас за да извлечете жива глава од градот е да стапувате во интеракција со ликовите, да разговарате со нив и да ги поставите вистинските прашања, да ги дадете правилните одговори и да пробате да откриете кој планира да направи греф и да ја запечати судбината на сите жители. The Forgotten City е игра која наградува будно водење разговори, внимателно истражување и паметно разрешување загадки. Во зависност од тоа колку религиозно им се посветите на овие елементи, ќе доживеете еден од 4 можни краеви. Сево ова е искаено во маестрални временски јамки, кои пружаат уникатни геймплеј механики и одлична вредност за свеж старт доколку работите појдат наопаку. Како што и авторот ми објасни, врвот се достигнува само доколку успеете да го отклучите четвртиот крај. Приказната и актерските способности во The Forgotten City ги заслужуваат сите можни награди. Ова е една од редките игри во кои се има размислено на апсолутно се и финалниот продукт е маестрално наративно дело кое целосно ја окупира вашата подсвест. Како што ликот нема да може лесно да излезе од заборавениот град, така и вие нема да можете лесно да го извлечете градот од вашите мисли. Има одредена моќ во The Forgotten City, привлечна сила чиј интензитет станува поголем, со секој поминат чекор, со секој разговор и со секоја разрешена загадка. Луѓето се непредвидливи, мотивирани од нивни себични цели и често се наоѓате во ситуации каде патот до вистината е поплочен со бројни бели лаги. На PlayStation 5 The Forgotten City нуди преубаво, апсолутно флуидно искуство во цела 4K резолуција и 60 фреймови во секунда. Времето на вчитување беше инстантно и при моето прво преигрување не најдов на никакви технички проблеми. Со исклучок на одредени несогласувања со устните и невообичаени анимации на ликовите кои прекосија на физичките закони. Играта паметно користи одредени можности на DualSense контролерот и како резултат имерзивноста при одредени интеракции е уште поголема. The Forgotten City успеа да ме освои долго пред да го искусам крајот и да направи да се чувствувам како дете кое по прв пат гледа преку калейдоскоп.
Како голем љубител на историјата, пријатно се изненадив секој пат кога најдов на докази на автентична и античка римска уметност, архитектура, костими или обичаи. Приказната во The Forgotten City може би се заснова на временски јамки и на природни сили на градот и жителите не би можеле да бидат пореални. Уште многу работи би можел да кажам за The Forgotten City, особено околу тие временски јамки и силите кои стојат зад нив, но секое дополнително излагање на таа тема само се заканува да го намали интензитетот и да го загрози вашето самостојно навлегување во самата игра. Токму поради тоа, ова е одличен момент да се скрши кругот и да се направи следното непредвидливо нешто. И, другари, тоа беше се за денеска. Се надевам дека ви беше забавна темата, интересно видеото. Доколку тоа е така, еден лайк на ова видео, оние кои се нови обавезно суб, дарате максимална поддршка за понатамошен развој на овој канал, а ние се гледаме повторно наскоро со ново видео. До тогаш, писов, да сакам сите, чао.